Митковски! Затоа сме вечерва тука. Ако не може на градски, тогаш и може и мора пред владата. Па нека не бројат колку сакаат. Тие нас вечерва, а ние нив ќе ги преброиме на 5 јуни. А за градски стадион воопшто да не се сомневате. Ви давам збор, ви ветувам, ќе го наполниме, таму ќе ја славиме победата. Ќе победиме затоа што мора да запре пропаѓањето на македонската економија. Затоа што за 5 години една фабрика не изградија, 1 километар автопат не направија, еден енергетски објект ниту почнаа, ниту завршија. Груевски сече ленти на тениски игралишта од 5000 евра. А Ставревски промовира пластични канти за ѓубре, а и тие купени со кредит. Мора да победиме и ќе победиме, затоа што не поделија и раскараа како народ, како никој никогаш досега. Затоа што секој свој криминал, од јарболи преку споменици до музеи на вода, ни го продаваат како патриотизам. Затоа што од центарот на Скопје направија Дизниленд. Затоа што за нив човечките животи не значат ништо. Гинат работници, се плаќа данок во крв, само за да може Груевски да исече уште некоја лента пред избори. Никола, ако сакаш да зборуваш за 90-тите и транзицијата, тогаш јас сум адресата на која треба да се обраќаш. И затоа, барем еднаш одважи се, барем еднаш охрабри се, барем еднаш, конечно, прифати еден ТВ дуел со мене пред целата македонска јавност. Почитувани граѓани, драги пријатели, 5 јуни за нас како народ и како држава е средба со сопствената судбина. Ден на големата одлука, на историскиот избор. Ќе не биде или не. Ден што не се пропушта. И затоа на 5 јуни победа! Само победа и ништо друго!